Почитувани сограѓани, го продолжуваме отчетот за изминатите две години, бидејќи имаме уште многу работи да ви соопштиме за тоа што сработивме во претходните две години. Изминативе две години посветивме значајно внимание на едно од најважните прашања кои што значат здравје, а тоа е обезбедување чиста вода за пиење. Во партнерство со јавното комунално предпријатие Брегалница се зафативме со решавање на проблемот со водоснабдување и со подобрување на квалитетот на вода за пиење во Делчево и во населените места, но верувајте, кога се зафативме со решавање на овој проблем, не можев да очекувам дека состојбата со системот за водоснабдување е толку урнисана, запоставена и без никаква, ама ни најмала инвестиција со децении во ова прашање, кое што е исклучително значајно за здравјето на населението. Прегледот на активностите во врска со подобрувањето на квалитетот на водата за пиење ќе го започнам со активностите од реализација на најголемиот проект досега во историјата на нашиот град и со донација вредна 7,3 милиони швајцарски франци, од кои 6 милиони донација на Швајцарската конфедерација, 1,3 милиони швајцарски франци е подршка од нашата влада преку Министерството за животна средина и 30.000 швајцарски франци финансирани од Општина Делчево. Во рамките на големиот проект водоснабдување на Делчево, во консултација со швајцарски консултанти се извршени истражувања на теренот. Со нуркачка опрема е снимена акумулацијата Лошана. Извршено е мерење на проток и притисок на водата во системот, при што е утврдено дека има незначителни загуби на главната линија од браната до прочитателната станица, а исто така нема загуби на дистрибутивната мрежа помеѓу прочитателната станица и Делчево. Во овој период, Општина Делчево работи на планска документација за прочистителната станица и фотоволтаична централа, како и за пристапниот пат, а направена анализа на работите за поврзување на водоснабдителниот систем со селата Габрово, Звегор и Вирче. Исто така, извршени се геодетски снимања на објектите на мрежата и снимање на идентификуваната мрежа. Во однос на корпоративниот развој на јавните предпријатија од Делчево, Берово и Пекчево, вклучени во програмата, следен четкор е набавка на хардвер за овие предпријатија и изработка на веб страница на предпријатието со можност за електронско плаќање. Очекувам до крајот на оваа година да се распише и тендерот за инфраструктурните зафати кои што се планирани да се реализираат до година напролет. Со овој проект, чија имплементација треба да заврши за неполни 3 години, обезбедуваме квалитетна вода за пиење и доволно вода со минимум загуби. Освен Делчево и населените места Габрово, Звегор, Град и Тработивиште, а најверојатно кон овој систем ќе се приклучи и селото Вирче. Чистата вода за пиење е приоритет број 1. Интензивно работиме со подршка на јавното комунално предпријатие Брегалница за реализација на оваа цел, така што ќе подсетам дека во старата прочитателна станица во село Тработивиште, каде што се преработува водата за пиење за Делчево и околните села, за прв пат по 25 години се поставени 2,5 тони активен јаглен и за прв пат целосно се замени кварцниот песок со нов, односно поставени се 18 тони кварцен песок. Оваа инвестиција е вредна околу 11.000 евра и е натоварна Општина Делчево, а инвестицијата е локален придонес на Општина Делчево во рамките на големиот проект водоснабдување на Делчево. За потребите на филтер станицата се набавени и нови пумпи во вредност од 200.000 денари. Во претходниот период во партнерство со јавното комунално предпријатие Брегалница беше извршено чистење и санирање на бунарите за вода, кои што беа оставени на забот на времето, а беше инсталирана и нова дренажа со зафат на водата од река Ракитина во село Разловци, со што се реши хроничниот проблем со недостиг на вода во селото Разловци, кое што вообичаено кулминира за време на летниот период, кога и потрошувачката на вода е поголема. Мора да истакнам дека сериозен партнер на Општина Делчево јавното комунално предпријатие Брегалница. Болниот факт за долговите на предпријатието кои што беа направени од претходно представуваше голем проблем, но полека го консолидираме финансиското работење на предпријатието, каде што ни беа оставени долгови од претходната власт во висина од 8,6 милиони денари. Со домакинско и одговорно работење на директорот на јавното комунално предпријатие Стојче Стојковски, вратени се 6,5 милиони денари од вкупниот долг, а при тоа по подолго време имаме инвестиции во машини и опрема во јавното комунално предпријатие Брегалница, кои што се вредни 14,8 милиони денари. Набавени се две машини ровокопач со приклучни уреди, ново
товарно возило потребно за транспорт на луѓе и опрема при теренска работа, машина за чистење на снег од тротоарите, машина за одржување на зеленилото. Со донација е обезбедена машина за чистење и перење на канализационниот систем. Едно комунално предпријатие, за да биде вистински сервис на граѓаните и да ги решава проблемите ефективно и квалитетно, мора да инвестира во осовременување на машинско-возниот парк. Не може со возила и машини, кои што се стари и по неколку децении, да се нарекуваме сервис на граѓаните. Затоа, јакнење на капацитетите на предпријатието од сите аспекти и опрема и машини, но и човечки ресурси, за мене е врвен приоритет. Соработката со јавното комунално предпријатие се одвива на повеќе полиња, од изградба на канализационни системи, тротоари, до хорти културно уредување на градот, одражување и обновување на урбаната опрема, одражување на парковите и зеленилото. Го доуредивме паркот Езерце и ја ставивме во употреба фонтаната, но и ги доуредивме градските чешми фонтани, кои што оставени и заборавени представуваа срам за градот. Еден од главните приоритети на оваа соработка е и грижата за чиста животна средина. Во таа смисла, редовно се чистат дивите депонии, а како општина организиравме неколку екоакции во кои што максимално се вклучија граѓаните и општинската администрација. Исто така го уредивме драворедот по главната улица со кроење на крошните, со што решивме сериозен проблем на кој што укажува возачите подолго време. Како одговорна власт, која што сака и мора да ги следи светските трендови за почиста животна средина, посветени сме на максимално искористување на обновливите извори на енергија. Делчево штеди енергија и работи за максимално искористување на обновливите извори на енергија. Во оваа смисла ќе подсетам дека успешно е реализиран партнерскиот проект со Благоевград за енергетски ефикасно јавно осветлување и Општина Делчево штеди енергија од уличното осветлување до 70%, а од друга страна, во оваа година за 20% го зголемивме бројот на електрични светилки во јавното осветлување. Делчево осветлено како никогаш досега. Решивме стари проблеми и однесовме јавно улично осветлување буквално до секој дом. Поставивме светилки на секоја улица, каде што имаше и најмали услови тоа да се направи. Ги осветливме на селбите Басарици и Полето, кои што тонеа во мрак со години. Ја заменивме старата дотраена електрична инсталација во старата општинска зграда. Поставени се фотоволтаични системи за производство на енергија на три јавни објекти и тоа спомен домот Асном, општинската административна зграда, Основното општинско училиште Свети Климент Охридски и Општинското основно училиште Ванчо Прке во Делчево, како дел од програмата за подобрување на инфраструктурата во руралните средини, а во рамките на оваа програма се реализира проектот проектирање и изведба на фотоволтаични системи во рурални општини. Проблемите ги решаваме плански и одговорно и како градоначалник посебно не ги ставам под тепих проблемите кои што имаат директно влијание врз здравјето на граѓаните. Во ова моје обраќање, сакам да истакнам дека мислиме и на жителите кои што живеат во руралните средини во општината. Како и минатата година, и оваа година продолживме со прочистување на земјените патишта во селата, активност која што беше заборавена од претходните локални власти. Успеавме две години поред да извршиме прочистување и порамнување на земјените коловози и прочистување на канавките за одводнување на локалните патишта во селата, но продолжуваме и во наредниот период. Ова е значајна активност, ако се има предвид дека подрачјето на Општина Делчево е специфично и има населени места од разбиен тип, поради што е специфична и патната инфраструктура. На задоволство на сите земјоделци во село Тработивиште, по две децении јавното предпријатие Водостопанство ги исчисти и ги реконструира каналите за наводнување во тоа село. Почитувани, ова е дел од активностите спроведени изминатите 24 месеци на полето на здрава животна средина и обезбедување чиста вода за пиење. Ние сме на вистинскиот пат. Продолжуваме заедно со една цел да го изградиме Делчево по мерка на сите граѓани. Овој предизвик за мене носи визија за современа и урбана средина на задоволни граѓани. Нашата држава е на правиот пат и Делчево чекори на правиот пат. Одете горди по него и не се двумете. Благодарам.